сите излегоа со одредена разлика во корист на ВМРО-ДПМНЕ и јас тргнувам, нели, од, условно кажано, најпесимистичката варијанта, најпесимистичката анкета беше 100.000 гласа разлика. И затоа велам, од 100.000 гласа нагоре ќе биде. Колку ќе биде нагоре, ќе видиме. Ова, видете, кога говориме за истражување, доколку имаме одредена стабилност кај гласачкото тело на владеачката партија, доколку граѓаните, избирачите кои што гласаат владеачката партија се задоволни од нејзиниот перформанс како ја води државата, тогаш и самото јавно мнение е стабилно. Ние гледаме дека во изминативе неколку изборни циклуси, избирачкото тело на ВМРО-ДПМНЕ е најмалку 450.000 гласа. Што значи имаме едно стабилно гласачко тело во одреден временски период од над 6, 7, 8 години веќе.